ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе продолжи да работи и чекори со народот во Македонија. Заедно ќе се спротивставиме на сите порази. Затоа што, браќа и сестри, тоа е нашиот долг кон нашата татковина. Тоа е она за кое што се бориме и ќе продолжиме да се бориме. Народот мора да биде внимателен. Не смееме да паднеме на изрежирани провокации. Тука они ќе го бараат алибито за оваа капитулација што ја сервираа на татковината. Мора, браќа и сестри, да внимаваме и секој чекор да ни биде во насока на тоа како да си ја добијат заслужената казна овие предавници.